Tipo, sa kom ubavo utro, ме поздравувам и ве поканувам да останете со нас во продолжение да го слушнете разговорот кој што денеска ќе го имам со мојата собоборничка доктор Наташа, која што е дерматолог и ќе позборуваме на многу интересна тема за уртикаријата. Поводот ни е светскиот ден на уртикарија, па да дознаеме малку повеќе информации околу ова заболување на кожата. Кожата наместина треба да се негува, бидејќи таа не е најголемиот орган и чисто пати нели не сме толку внимателни околу себе, но секако дека треба да бидеме, а на оваа тема многу повеќе, на сите они одговори што е уртикарија, како треба да се лекува, дали имаме терапија во Македонија, ќе ни одговори токму докторката. Доктор Наташа, сакам добро утро и добро дојдовте во здраво Македонија. Добро утро, ви благодарам уште еднаш за доаѓањето во нашата болница и се радувам што повторно ја поддржувате нели кампањата за подигање на свесноста за ваков проблем кој што, ако кажам дека доста често и сите нас не погодува барем еднаш во животот. Значи викаме пет пациенти кои што еден пациент на пет луѓе кои што заболуваат или се среќаваат со оваа состојба. Народски кај нас ние викаме како исип кој што чеша, значи како го опишуваат како коприва, знаете кога ќе ве помине коприва, или како некои меури кои што се појавуваат на кожата, како некои белези кои што интензивно чешаат. Значи на вистина многу честа како состојба кој што е препратена со промени на кожата кои што наликуваат во форма на меури. Е сега, ние, да кажеме, како дерматолози сме доста инволвирани во оваа состојба, бидејќи тој субјективен јадеж кој што постои и кој што ги оптеретува пациентите, и не само јадежот, не само исипот кој што постои, него знае да биде препратен и покрај со оваков исип, некои со одредени отоци кои што делуваат застрашувачки, искрено кога ќе се појават. Зошто? Затоа што го деформираат самото лице или местото каде што ќе се појавува. Значи, уртикаријата практички се одвива или се појавува во форма на, ние викаме како еден вид на меур, кој што може да биде со различна големина, кој што може да се појави на секаде по телото, да биде еден, два или повеќе, да се генерализира, значи да се прошири по целата површина, да има едно централно место кој што е со еден благ оток околу него, да почне како една бела форма, значи бела боја, и понатаму да добие уште поголем интензитет да стане поцрвено. Меѓутоа, покрај овие, да кажеме, меури, може да се појават и така наречени отоци, кои што веќе ги кажав, кои што може да бидат на очните капаци, на устата, да отече јазикот, да се појават отоци на зглобовите по тело, и кои што практички не се обично поврзани со некој интензивен јадеж, него напротив имаат едно чувство на бок. Ако предходно кај овие меури имаме интензивен јадеж, имаме некоја сензација во смисол на иритација и сензација, кај овие меури практички немаме таков симптом на јадеж, него се навистина препратени со болк. И ние најчесто гледаме или уртикарија, значи или имаме состојба на отоци со меури, или имаме само отоци, кои што се ретка форма, или да се појавуваат само уртики. Значи ги гледаме сите клинички манифестации кај еден пациент. Причините за настанување? Токму така. Значи многу едноставно. Значи кога станува збор за која причина, зошто се појавува, ние ги делиме уртикариите на акутни и хронични. Зошто тоа го кажувам? Значи во однос на времето на појавата, на интензитетот на симптомите, акутните, тоа значи брзо, нешто акутно, нешто се случува и тоа трае до 6 недели. И тоа и поминува, значи се појавува тој исип, се појавува тој меур, се појавува тој оток и исчезнува како исчезнува тоа што го предизвикува. Ако е во смисол најчесто во, пошто се појавува во сите детски, значи во сите возрасти, во детска возраст и кај возрастните, ако најчесто како причинител е некоја вирусна инфекција, значи некоја вирусна инфекција која што се појавува во моментот и како поминува вирусната инфекција, така исчезнува и исипот. Меѓутоа, многу често се појавуваат, имаме убоди од инсекти, имаме пред се алергија од храна,
Што значи дека како се тргаме од тоа што не предизвикува, така ќе помине исипот и затоа викаме акутна форма. И најчесто ние ги смируваме пациентите да оваа состојба ќе помине. Ретко од тие акутни состојби, некаде околу 10% ќе поминат во таа хронична уртикарија која што на вистина знае да оптеретува и да трае на вистина долго. Причинителите веќе ги наведу, значи вирусни инфекции, бактериски инфекции, одредени алергени од храната, значи млеко, јајце, кикирики, соја, одредени лекарства кои што ги примаме, кои што за прв пат ги прима пациентот, може да предизвикаат ваква состојба. Што ни се случува во суштина? Кога тој алерген, ние викаме од надворешна средина, ќе навлезе на нашата кожа, имаме едни клетки кои што се присутни покрај на на респираторниот систем, ги има и на гастроинтестиналниот систем, меѓутоа ги има и на кожата. И тие клетки се викаат мастоцити, и практички кога ќе дојде тој контакт, тој алерген, таа маст клетка, значи навлегува тој алерген и прави една експлозија. експлозијата на таа клетка ослободува едни, ние викаме како медиатори, така наречени хистамини. Значи, тие хистамини, кога станува експлозија на таа клетка, наступаат како ключ и брава. Значи, одат низ крвотокот и прво нешто што напаѓа, тоа се нивните завршетоци на кожата. Значи, навлегуваат како ключ и брава и првото нешто што го чувствуваат пациентите јадеш. Потоа идат во крвотокот и настанува една експлозија во тој крвен сад, значи крвниот сад се шири од тие медиатори и настанува ширење на крвните садове и испуштање на таа вода, која што водата иде на површината на кожата и тоа се манифестира во форма на меури. Ако е тоа брзо, значи кратко, тие уртики се бели, ако настанува уште поголема експлозија, тие стануваат поцрвени. Меѓутоа, отоците пак настануваат, ако таа вода оди во подлабоките слоеви на кожата и тоа се манифестира како ангиоедем, т.е. како отоци кои што се појавуваат на нашето тело. Така, ви благодарам многу за разговорот, доктор Наташа. Ви благодарам. Еве, почитувани гледачи, верувам дека овие информации навистина ви се од корист, како што кажа и самата докторка, во однос на оно кое што нешто го забележувате, треба да дојдете нели кај доктори да погледнете за што се работи, чисто пати и телото ни дава многу сигнали кои што не треба да останеме нели имуни на тоа и најдобро е да си провериме за да бидеме сигурни. Превентивата е секако една од најважните чекори кои што треба да ги правиме. Останете понатаму со Канал 5 телевизија и со ово утринско издание на Здраво Македонија.